Драги мои, време да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Благоја Груевски, вистинска ѕвезда во својот роден крај, при неговото неодамнешно снимање на спотот за песната која е посветена на Центар Жупа, голем број од местното население со восхит го пратеа снимањето, но и се фотографираа со Благоја. Да погледнеме. С тобово да шетам, па Брадник да гледам, Жупа да си седам, мамо, среќен да живеам. Неодамна го снимаше својот нов спот посветен за родното место од каде потекнува, живописниот предел на Центар Жупа. Фолкерот Благоја Груевски посвети уште една песна на своето родно место која носи наслов Сон печалбарски, а она што можевме да го забележиме кога отидовме во самото место, Благоја во Дебарскиот крај претставува посебна музичка ѕвезда. Речиси сите кои го пречекаа и препознаа, било да се работи за млади или повозрасни, посакаа да се фотографираат со него. Секако, тој не го криеше задоволството кое е взаемно и не испушти ни една прилика за фотографија, а за тоа дали навистина е ѕвезда во овој крај, Благоја истакнува. Па, на некој начин да, во овој крај, затоа што јас потекнувам од овде. Јас сум реканец од Лазарополе и мелосот што го пеам е исто автентичен од овде. Го негувам тој мелос и секој лето сум присутен тука кога доаѓаат нашите овие реканци, исто така и од Жупа, од овој крај Дебарско. И според мене, ова е еден од најубавите краишта во Македонија, според мене, и за мене најубав. Не мора да значи дека и за сите е најубав, меѓутоа, мене ме врзуваат многу нешта, потеклото, и често сум доаѓал овде, така што овде се чувствувам како дома. Благоја посебно привлече преголемо внимание со својата присутност во овој крај, додека се снимаше спотот. Исто така, за нагласување е и преголемото гостопримство на жителите од овој крај, каде бевме пречекувани со најсрдечно добре дојде. С тобово да шетам, па Брадник да гледам.